68-годишен тетовец почина во сообраќајка вчера попладне на стариот пат Скопје-Тетово, 50-тина метри пред влезот за селото Добарце. Починатиот бил сопатник, а неговото безживотно тело било пронајдено испаднато надвор од возилото 30-тина метри подалеку. Автомобилот што го управувал 74-годишен тетовец загубило контрола, излегло од коловоз, се превртело и завршило на блиската височинка. Возачот на Цитроенот со тешки телесни повреди, со медицинско возило, бил пренесен во Тетовската клиничка болница и по укажаната лекарска помош, а поради видот, карактерот и сериозноста на повредите, итно е префрлен на скопските клиники, каде и е задржан. Откако претходно тетовските пожарникари со голем напор успеале да го извлечат од предниот дел на возилото, каде бил заглавен. Јавен обвинител и екипа од Секторот за внатрешни работи Тетово извршиле комплетен увид. Се утврдува причината за несреќата, околностите во кои се случила и другите поединости. Според првичните информации, причина за сообраќајката е неприлагодената брзина, додека материјалната штета се проценува на околу 200.000 денари.